Загрижувачки податоци за бројот на жртви на семено насилство кое ги евидентирало Министерството за внатрешни работи, велат експертите. Бројот е секогаш поголем затоа што голем број жени и деца поради инертноста на системот многу тешко се одлучуваат да го пријават насилникот. Во 2022 година биле пријавени 1117 кривични дела во врска со семено насилство во Македонија, 675 телесни повреди, 26 тешки повреди, 9 убиства, 389 загрозување на безбедноста. Жртви на семено насилство се 1191 лице. Најголем број од нив се жени, 942, меѓу кои во половина од случаите станува збор за супруги во семена заедница. 249 мажи пак се жртви на семено насилство. Најголем број сторители на кривични дела за семено насилство се мажи 1061 и синови 171. Често жртвите се виктимизирани, се осудувани и тоа дополнително ги обесхрабрува да понатаму продолжат со постапките и токму поради тоа и знаат често и да се откажат во текот на постапката, што особено загрижува затоа што на тој начин жртвата не ја добива заштитата која што ја потребна, е оставена повторно во насилната средина и е обесхрабрена за и во иднина доколку се случи нешто пострашно, како што е фемицид на пример, да не може да пријави всушност затоа што беше дошло до фемицид. Загрижувачки се и податоците за полови напади врз деца во првите три месеци од минатата година. Голем број малолетни, некои од нив помали од 14 години. Можете да замислите колкава е травма кога тоа го прави најблискиот некого во кого детето има доверба. И токму затоа ќе нагласам, високите казни за ова најгрозоморно би рекол дело кое остава доживотни травми, некои децата и со години молчат за ова, е многу важно да се работи на превенција уште во најрана детска возраст за право на приватност, несоодветно допирање да се алармира на време до тие кои може да му помогнат на детето. И уште нешто се залагаме поодамна да се воведе така наречен Марин закон, она што во Србија веќе постои, да нема застарување на полов напад на дете под 14 години како кривично дело. Детската амбасада воедно се залага за доживотна казна за секој рецидивист повторништво на полов напад на дете под 14 години. Според министерот Спасовски, случаите со жртви на семено насилство се решаваат со утврдување докази за кои е потребна кривична пријава. МВР со апел да се пријавуваат сите случаи на семено насилство за насилниците да бидат санкционирани.